Во врска со работата на Штипската клиничка болница, реакција до јавноста денес испрати Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ. Не само што се мизерни условите во Штипската клиничка болница, туку и односот на раководниот кадар креира разорни политики, кои несомнено го рушат и она малку што беше останато. Хаосот кој настана пред неколку месеци дополнително се зголемува со најновите кадровски решенија. Не беше доволна појавата на хепатит С поради сѐ уште неразјаснети причини, а со индиции на непреписно однесување на медицинскиот персонал, сега веќе имаме нова состојба. Искусни професионалци, експерти во областа, се преместуваат од едно во друго одделение, кое несомнено ќе придонесе до влошување на и така ужасната состојба. Персоналот кој со години совршено се снаоѓа во својата работа, се преместува во одделение кои не одговараат со нивната професионална експертиза. Но тоа не е единствениот проблем. Болницата го зголемува бројот на вработени и наместо да ги екипира одделенијата со соодветен кадар, се вработуваат лица со сомнително или никакво искуство во медицината. На ова реагираа од Клиничката болница Штип. Сите професионалци и експерти во Клиничката болница Штип се на своите места. Кадровски промени кои се законско право на директорот сега и во иднина ќе бидат правени исклучиво за подобрување на работата на Клиничката болница Штип и во интерес на пациентите за нивна поквалитетна здравствена заштита. Јавноста, а посебно ВМРО-ДПМНЕ, знае како во минатото се правеа кадровски промени. Магистри беа деградирани и со намалени плати, а ова раководство ја плати одштетата. Лицата со недооформено образование ги правевте експерти и добиваа привилегии. Клиничката болница Штип беше во ужасна состојба, но ВМРО-ДПМНЕ ја менаџираше 11 години и таква ја остави.